taksi. Nasıl bak? Да, ево дека по линијата, тој. Да пушиме по линијата овде ка. Да погасиме. Дека и природа за јавни набавки, со одлука на влада доколку е потребно, ќе направиме брзо интервенција за сервисирање, односно одржување, која што ќе дозволи причината, односно ќе отклони причината и ќе дозволи да може да полетат канадерите, кои што без вакво сервисирање никој не дозволува, ниту треба да полетат, затоа што ќе загрозат човечки живот.